Најголем дел од граѓаните сметаат дека нивото на корупција е зголемено во последните 5 години, покажуваат резултатите на проектот на Правниот факултет при Универзитетот во Тетово. Корупцијата најмногу е присутна во судството и политиката, потоа во здравството, полицијата и друго. Најмногу пари се давало да се забрза или заврши одредена процедура, или да се избегне плаќање казна. Анкетата покажала и дека дури 90% од испитаниците не пријавиле. Деканот Јусуф Зејнели вели дека мора да се работи прво на едукација на населението, за да се промени нивниот менталитет, но и институциите да работат законски. Има многу сумливи кај институциите, меѓутоа не кај сите, и тоа, значи, мислам дека сите овие заклучоци, мислам дека може да се користат од јавните институции, значи, и тие да гледат каде треба да се менуваат, како треба да ги менуваат политиките на почитување, спроведување на законите. Значи, треба да се промени менталитетот, сите служби да работат постручно, да се почитуваат сите закони, за да функционираме точно, таксативно како правна држава и конечно да бидеме дел од Европската Унија. Граѓаните велат дека речиси во сите институции се бара поткуп, мито или изнуда. Одувек имало и пак има. Сеа повише има. И факултети што завршуваа, и порано не било таке. И за запослување, и све. Не да има, него врие на све страни. Се смрди од корупцијава. Корупција до гуша. Во кои институции? Во сите. Инаку главните наоди на проектот Мерење на перцепциите за нивото на корупција во јавните институции во Полошкиот регион во соработка со Универзитетот Амстердам денес беа презентирани на завршна конференција на Универзитетот во Тетово.